Брегалница работи на ростерот за новата сезона со тоа што костурот на тимот ќе се потпира на штипски фудбалери, за што беше соопштена на првата пресконференција. Според тоа што го дознава М-Нет телевизија, во новата Брегалница доаѓа Анџел Николовски, кој настапуваше за Македонија Ѓорче Петров, како и Стефан Коцев, кој доаѓа од Шкендија од Тетово. Во тимот останува и капитенот Давид Калпачки од минатата сезона, како и младите фудбалери од Штип, кои во минатата сезона беа дел од тимот, како Благој Хаџигимов. Во тимот треба да пристигне и Бобан Георгиев, фудбалер од Штип, кој во минатата сезона беше дел од тимот на Арсими, како и штипјанецот Стефан Костов, кој го носеше дресот на Пелистер. Според нашите информации, во клубот доаѓа Благој Спировски, како и Даниел Карчевски, со што значително се зголемува квалитетот во тимот кој сега ќе го води искусниот стратег Владко Костов. Брегалница поставува темели на костурот на тимот со штипски фудбалери кои треба да бидат носители на играта, а надополнета со неколку искусни играчи од други средини. Како што најави новото раководство на Брегалница, фокусот се става на играчи од Штип и околината. Kurduğumuz kadroda da çoğu oyuncularla anlaştık. Исто така се договоривме со повеќе играчи. Orada da yine göreceksiniz, birçok İştipli karakteri göreceksiniz. Bregalnica'yı yaşamışları göreceksiniz. И таму ќе видите дека повеќето се играчи што потекнуваат од Штип и од Брегалница. Во следниот период ќе треба да бидат представени сите нови заселувања во Брегалница, а ќе следи и официјална промоција на новиот шеф на стручен штаб Владко Костов. Новата сезона започнува на 23 август.